истражувачката страст да сокриеш таква информација? Па не, затоа што ова не е прв пат тука да се појави такво знаме. Има уште неколку други случаи, но и во светски рамки, европски, скоро секаде има. Тие скинхедци гледаат, мислам, во овие групи навивачки гледаат место за да шират својата, пример, идеологија, култура и така натаму. Значи, тука имаат они слободен простор за тоа свое одење во салите или на стадионите. Така да. Обично навивачките групи со респект се однесуваат кон клубските химни. Дали ви се случило некогаш на македонска химна, на државна химна, на гостинска екипа да не станете и да, зошто се свирка? Па ја преска сакав тоа да надополнам. Викаат шверцерите дека наводно они чекаат да бидат испровоцирани. Зарем нас ни треба поголема провокација, национално обележје, химната да ја исвиркуваат? Прво. Второ, фала Богу, федерацијата имаа свест да тргнат репрезентација таму да игра. Не е потребно. Нема никаков успех, нема поддршка, игра Република Македонија. Нашата татковина игра против друга земја. И трето, викаме свастиката. Ја тоа уопште не го оправдувам. Тоа е едно движење во изумирање и одлика на капиталистичките земји. А за вадење на албанското знаме која игра Македонија? Тоа не ли е факт што треба да се разговара? Тоа не ли е провокација? Тоа не ли е за осуда? Како, молим? Еве, ало, одговор, повелете. Па, како прво сакам да му кажам на дечкото дека не е тоа точно дека на Чаир, кога играше младата репрезентација на Македонија со Англија, дека исвирнато од шверцери. Не можеш ти од цел стадион да кажеш дека сите таму што ќе зборат или што ќе кажат на нивно име, да се префрли вината на нашето име. Како второ, тоа од нас не е направено, не е свирнато на нашата имна, дека за жал прв пат имаме од кога постоиме како држава можност да гледаме наша репрезентација на наш стадион. Еднаш се има случајно. Како второ, сакам да му кажам на дечкото дека кога игра Македонија, треба, ако сме навијачи, ние сите сме тука навијачи и знаеме како се навива. Кога игра Македонија, спротивставен ти е таа држава што Зошто, тука. Зошто не дојдовте? Само еден момент. Само, ќе ве замолам, да не ме прекинете. Зошто ова не бевте Македонија игра фудбал. Добро. Со било која држава да игра. А се пее песната против шиптари. А Артим Шакири е капитен на таа репрезентација. Зошто не бевте на фудбалскиот меч Македонија-Англија? Ја лично од Истанбул имам стигнато директно на стадион, сум бил на стадион, лично. А како второ, тоа прашање треба да се воспостави во ФСМ, зашто им се дозволува комитетите да го водат репрезентацијата, а на нас никогаш не ни се. Повелете. Тоа е факт дека навијачите на Слога, кога младата репрезентација играше тамо, не станува на химна и ја свиркува. Тоа, мислам, по сите весници пишуваше, многу ваши колеги беа тамо и го имаат снимено тоа, мислам, има докази, така да ја не би го прифатил овој негов демант. Добро. Благодарам. Спиро Мавровски, Иван Атанасовски, Иван Бојков и Рафет Муминовиќ, гости, одговорете како против овој тип на бес. Јас би се сложил пред се со колегата Бојков дека на вака блиц прашања, бегање од тема на тема, тешко ќе доловиме. Еве, неколку работи веќе ги слушнав од навивачките групи. Јас ги знам истите работи.